Dobar den i dobro dojdete na programa TV Fokus so Silvana Pavlovska, novinar od Melbourne, Australija. Deneska ќе посветиме време на еден литературен портрет, а тоа е Григор Прличев, романтичар со творечки дарби. Григор Прличев е исклучителен среќник, зашто природата го обдарила со вонреден талент и високи дарби. Само таквите може да извикаат совршенство или смрт. Зошто е Григор Прличев врвно име? Одговорот е општо познат и општо прифатен. Поради неоспорната висока креативна сила на овој наш творец, поради широчината и универзалноста на неговите погледи и сваќања, како и неговиот високо цивилизиран однос не само кон собствената средина, туку и кон другите поблиски и подалечни средини со кои имал непосреден или само духовен контакт. Ставот на Григор Прличев е своевидна антиципација на најпрогресивните модерни движења и идеали во светот. Затоа, ние го чувствуваме и доживуваме Прличева како наш современик. Доколку го прифатиме началото дека во културата има перспектива за долготраен и страјувачки живот во идните векови, само она што представува максимален креативен дострел, тогаш во Григор Прличев имаме еден таков беспорен пример. Потврда за ова ни е не само овенчаната поема Сердарот, туку и Скендербеј и автобиографијата. Имаме сведоштва дека Григор Прличев бил ранлива, кревка, односно нежна природа. Но безброј пати се потврдува фактот дека токму нежните, во внатрешно гордите, тоест, но внатрешно гордите, знаат да бидат челични, антички херојски во своите чинови, во одбраната и зачувувањето на својот личен интегритет и на интегритетот на колективот во кој се родиле и со кој го сврзале животот свој. Токму таков, според сведочењата на неговите добронамерни современици, бил Григор Прличев како човек. Токму таков тој е и како обштественик, како родољуб. А доминантна одбележаност на врвните дела на Прличев е Хомеровска восфалба. Ода на човечкото достоинство, на човекот од своја и од друга рода. Според нас, во Сердарот е остварена синтеза на Хомеровскиот и романтичарскиот идеал за слободата на личноста и на колективот. Григор Прличев е исклучителен среќник зашто природата го обдарила со вонредни таленти, со високи дарби. Само такви среќници можат да извикаат совршенство или смрт. Изодувајќи ги своите 63 години долина на плачот. Низ оваа долина на плачот Прличев ни завешта такви дела што се маркантен препознавачки знак за естетскиот континуитет меѓу македонскиот книжевен 19. и 20. век. Григор Прличев е од сојот на великите уметници на минатиот век во југоисточниот европски простор од сојот на Франце Прешен, Негош, Христо Ботев. И кај тројцата во јадрото на нивната поезија
на нивната уметност се залегнати круцијалните прашања на човековата екзистенција. Повеќе од век и пол, полногласно одекнуваат прешерновите стихови од спеот «Крштевање на Савица». До сите нас е дојдена веста. Синовите на слава, вера стара, зачувале по многу ширни места. За таму нога наша пат ке бара. И поарна е смртта во ноќва темна од лоша совест што робот го кара. Цитираните стихови се од воведната песна на спевот во кој се опева борбата на Чртомир за одбрана на старата вера, односно на обстојот на словенците пред непријателските закани. Но според нашето мислење, Чртомир не е само бранител на колективот. Туку истовремено тој е и бранител на својата индивидуалност, на својата лична слобода и среќа. Затоа, во овој спев, што во основата е национално хероичен, како паралелна нагласена линија, е историјата на возвишената љубов на две млади суштества, на Чртомир и на Богомила, чудната чуварка на богината Шива, олицотворение на слободата. Ние сметаме дека во Прличевиот Сердар не се опева борбата меѓу два колективитета, туку предоминантна е линијата на одбраната на колективната и лична слобода пред заканите на разбойниците, на насилниците. Според Спростреанов, историчарот народниот свој град Охрид, кога христијаните побарале од Джеладин Беј, по потекло албанец, кој бил еден од толерантните бејови кон верските чувства на населението, го повикал токму Кузмана да организира чета од борци кои ќе го спасат христијанското население од разбойништвата. Така Джеладин Беј го назначил Кузмана за крсердар и оттука Кузман му рекол на Бејот: ти ќе бидеш цар тука, а јас во гората. Собрал 40 вооружени христијани и ги повел во борба. Секој што го памети овој спев ќе се подсети дека во него се восфалува јунаштвото, но уште повеќе достоинството на секој човек, се едно на која страна му припаѓал. Дозволете да ве подсетам следниве возвишени стихови од Прличевиот спев Сердарот, со чија порака може секогаш и во секоја прилика да се гордее средината од која поникнал незиниот автор. Еве ги тие обраќања кон Кузмановата мајка. Но не сум сретнал јунака каков што беше син ти, сред толку храбри ратници. Блазе си ти на боската, о жено седовека, што него си го одгледала. Јас ти се колнам, јуначе, од милата ти мајка, ти еднаш не ке навредам, ни еднаш не ке навредам, нито на друго, на друг ке позволам, колку јас ке можам, на домот твој да додевам. Григор Прличев често размислува во своите дела за слободата. Во автобиографијата ќе прочитаме, Омир вели, половина благородства. Благородства. Бог отнима човеку кој слобода си изгубил, кој што станал роб другому. По својот превод на Сердарот на словенски, тој ќе ги испее следните два стиха. Кој роб жил е и роб уште умрети, и в животе и по смрти мртов. Поракава што ни ја завештал Прличев пред повеќе десетини во бури македонски извиорени децении, и денес ја паметиме и повторуваме како врховен принцип за животот не само на колективот,
Нојна човекот единка, индивидуа. Кога вака размислува за слободата во робството, ние денес имаме долг секојдневно, тоа е секојдневно слободата да ја остваруваме во максимално можни димензии. Завршувајќи ги моите денешни размисли за великанот Григор Прличев, дозволете ми, навраќајќи се повторно на еден исказ од порано, изговорен од мене во родниот град негов во Охрид, да ја потенцирам мојата водечка мисла, мојата генерална оценка за Прличев и за неговото дело. Мојот тогашен исказ гласи дека уметноста била единствената можна судбина за Прличев. Тоа самиот ни го кажува токму автентично и уверливо. Например, покрај на други места и во една одломка од уводот кон Скендербеј, односно обраќање кон музата. Обраќањето кон музата, што е подражение на почетокот на Илијадата и што го среќаваме и кај други поети во ново време, е очевидно приклонување кон шаблонот од страна на Прличев. Меѓутоа, во ова обраќање има многу стихови што се отклонување од шаблонот и уште нешто повеќе. Лична исповед со укажување на својата судбинска определба. Тие стихови гласат: Ако пред сјајот божествен од светото ти лице, јас видов остар, ги изгубив од моите бистри очи, Господарко, ај, предај ми за толку верна служба, ти сега скапа награда и водачка ми биди. Суштинската мисла во оваа Прличева исповеде, а затоа доказ непобитен е целокупното негово дело, дека во Прличевото срце имало место само за една единствена досмртна љубов, љубов кон уметноста и преку која и со која ја искажувал и својата љубов кон народот и татковината. Пишува академик Александар Спасов за Григор Прличев. Благодариме за вниманието, се слушаме следниот пат. Поздрав од Силвана Павловска.